Отпремнината е право кое што е утврдено со постојните законски прописи во случај на престанок на работниот однос на работникот при заменување во пензија. Додека во случаите кога лице користи паричен надоместок по основ на невработеност, односно тоа е невработено лице, која се пријавува во Агенцијата за вработување како невработено лице и го користи тоа право на паричен надоместок поради технолошки вишок, при остварување на условите, односно при исполнување на условите за пензионирање, тој му престанува користењето на правото на паричниот надоместок и во таков случај нема право на отпремнина при заминување во пензија.